после изминати две или три сезони, плодот стигна, сите заедно уживаме. Јас ја препознав искрената емоција на самите лица на луѓето кои што беа присутни во салата, кои што беа присутни пред спортската сала, кои што завчера беа присутни на самата прослава на титулата на плоштадот во Охрид, и истата таа емоција можев да ја видам и во спонзорите кои што беа присутни на самиот натпревар. Сежам, дали ме веруваш, ја друго Ти верувам, ти верувам, затоа и преска споменав емоциите во бранови доаѓаат и си одат, така и до ден денеска. Не знам колку ќе трае, веројатно ќе трае подолго, ама ќе ги надминеме и тие емоции ќе мораме, затоа што имаме сега нов период за работа, нови задачи, нови цели. На капата на Европа горе, да, се слагам, целосно. Убаво е чувството, не? Да, тоа пак ќе го поврзиме со првото прашање, дали сте свесни. Половично сме свесни, затоа што, ви кажувам, секој ден излегува некоја нова објава во која што е спомнат клубот во позитивниот контекст во кој што го заслужи, а тоа е освојувањето на европскиот трофеј. Па сега мислам дека треба и да уживаме малку и во таа, условно речено, слава.